Намерата на албанската опозиција да падне ДУИ е сѐ појасна. Откако БЕСА и Алтернатива си подадоа рака за соработка и окрупнување на опозицискиот фронт, Билал Касами ги кани и незадоволните интегративци и незадоволните членови на Алијанса за Албанците. Целта според него е гласачите Албанци на следните избори да имаат правилна адреса за процесот на промени. На овој фронт ги повика да се приклучат и јавните личности, дијаспората и другите актери во албанското општество. По целосното отцепување на фракцијата на ДУИ ќе ми ја подадам раката за унифицирана соработка и на нив. Упатувам коректна и искрена покана и до парламентарната група и целото членство на Алијанса за Албанците со опозициска ориентација, за да се придружат на опозицискиот фронт, бидејќи тие секогаш биле за промена на албанскиот политички блок, за да падне ДУИ. Предводникот на фракцијата на ДУИ за Алфа вели дека со влезот на Алијанса за Албанците во владата, интегративците се надевале дека ќе ја уништат опозицијата за наредните 20 години. Многу е тешко да се спои електоратот прво на ДПА и Алијанса, бидејќи се спротивставени, значи целосно спротивставени или на причината заради која испадна Алијанса од ДПА беа токму недемократските процеси внатре во Демократската партија на Албанците. Второ, кога и овие да се спојат, значи ДПА и Алијанса, многу е тешко да се спои електоратот на ДУИ и овој електорат со кој цело време, значи, биле на ратна нога. Така да многу полесно е да се спои електоратот, значи, на Алтернатива, БЕСА, па и на некои незадоволни, значи, од Демократската унија за интеграција. Меджити ја поздравува иницијативата на Касами, ама незадоволната група останува да делува како фракција, иако тензиите внатре во ДУИ од ден на ден растат. Последниот обид за замолкнување на оние кои размислуваат различно од Груби, според Меджити, е наводното разрешување на членовите кои ја напуштиле партиската седница. Ахмети со помош на вакви структури го внесува ДУИ во хаос, и второ, го повикувам јавно одлуката да ни ја покаже и јавно да испадне да искаже што е ситуацијава. Значи, дали стои он за цела оваа ситуација и во никој случај нас не избрал Конгресот на Демократската унија за интеграција, Централното собрание како тесно претседателство и не може, значи, друг орган да не разреши. И БЕСА и Алтернатива, но и фракцијата на Меджити го делат истото мислење дека наводните заложби на ДУИ за Европски фронт се со цел функционерите од страната на Артан Груби да останат ден повеќе во удобните фотељи, а не Македонија да стане членка на Европската унија.